Matija Матевски, Дождови. Страв. Пристигаат троми, пристигаат уморените коњи на просторот. Тој далечен и наслутен шум на заборавениот говор. Тропаат беспрекин сами пред затворените прозорци. Изгубено тропаат со нозете тапи, без поткови, ти земјо по тебе лизгава и масна земјо мирна, тропаат темно измешани. Каде пред оваа маса, пред овој памучен хоризонт без линии, пред ова темно месо на земјата и ноќта, измешано длабоко, месо и густо, наеднаш поплава на очите и на просторите смрт. Каде, о каде ти јас, ти море шумно и бескрано, ти монотоно, поле хоризонтално уморено, желно засправено ветровито разведрување, каде, о каде ти тесто густо на тождот и земјата, човеку, јас камену во рацете и во очите кал. Песна. О каде, о каде доаѓаш ти позната незаборавна песно, ти дете безнадежно, ти наивна стрело од тревите и птицо на калта, сува и бескрајна врвицо, низ дождот врвицо сребрена, игрива каменјарко, каде ме водиш? Секогаш наслутена во водите и мракот, ти гриво блага, гриво груба, нерамнодушно смела, секогаш жилаво месо на земјата и ноќта, гриво, остра сабјо немирна на виделото, посребрената врвица на просторот, како зрак и како светкавица. Поднеси ме, поднеси ме ти велам ти детство, однеси ме ти песно, старост вечна и незаборавна, ти најголема илузија без метафора, прозору, неспретно отворен грубо длабок за сите бои на вечноста. Однеси ме низ овој дошт, ти врвицо, за да ме вратиш блага во овој пристан мал, во ова нежно седало на сонот. Коњи. Пристигаат троми, пристигаат уморените коњи на просторот. Дождови бледи, беспатни и неми, пред јаслите на моите дланови на прозорот. Храно, велам хранете се испотени и влажни од топлата парија што се цеди од колковите на ноќта. Игриво занискајте да вриснеш. Скокни ти птицо со заборавените крила, козионога танчерко кобило преуморена, преку овој прозорец да скокнеме, заедно и во него пак и секогаш без запирање, после нестата ведрина на просторот.